Трниште, запалена трска и големо количество стари автомобилски гуми вчера попладне гореа покрај магистралниот пат Кочани-Виница, што предизвикаа пожар од поголем размер и густа чад. Од територијалната противпожарна единица Кочани веднаш се упатиле на местото на пожарот и интервенирале за да спречат ширење на огнот, но поради густата чад, сообраќајот на тој патен правец бил во прекин, информираше командирот на територијалната противпожарна единица од Кочани Драган Апостолов. Имавме дојава на пожар во 14 часот и 20 минути на обиколница на град Кочани. Веднаш се упативме со две возила и четворица пожарникари, а по самото пристигнување на местото, поради опасноста од негово проширување на некои објекти кои се наоѓаат во близина, повикавме уште две противпожарни возила, четворица пожарникари и од доброволното друштво на помош ни искочи уште пет лица. Од огнот, значи, беа зафатени трски, сува трава, расфрлани автомобилски гуми кои се наоѓаа во трската и поради густиот чад сообраќајот беше во прекин околу 30 минути од страна на Министерството за внатрешни работи, да не дојде до случај на судир на возила и нивно запалување. По некое време од наша страна реагиравме и огнот беше ставен под контрола во 16 часот и 40 минути и целосно ликвидиран. Така што сообраќајот беше пуштен и во нормално да се движи. Пожарот бил целосно изгаснат по 2 часа, а во неговата интервенција покрај пожарникарите интервенирале и волонтери од доброволното противпожарно друштво.